Јас сум уверен, доколку јас бидам еден од тројцата кандидати, дека веќе се лобира, значи, да не бидам еден од избраните, и тоа од оние, како вели Крсте Петков Мисирков, ослободувајќи ги соседниве наши држави како држаици со големи империалистички цели. Морам да кажам дека јас имам препорака, три битни препораки, значи нема да ги именувам, но ќе кажам дека имам препорака од еврокомесар, значи човек кој бил два пати еврокомесар, значи имам препорака од луѓе кои биле во телата на Обединетите нации за човекови права, и исто така дека имам лично јас, значи не го користам ова како промоција, но сакам да кажам колку ќе му биде тешко на сите оние кои не сакаат да бидам јас дел од тој суд, во делот на одлучувањето и на лобирањето. Впрочем, со ваков тип на лобирање јас сум се сретнал во текот на животот, застапувајќи ги македонците пред многу институции, и мислам дека добро е, бидејќи ќе се разобличат пред целата демократска јавност. На поговорка вели, ако разобличиш паметен човек, имаш пријател цел живот. Ама ако разобличиш некој будала, непријател цел живот.